од 25 клуба кои што дале предлози за председател, 10 се воздржани, а 15 се за Јовица Угриновски. И јас сум многу благодарен на Јовица ако повторно се зафати, затоа што навистина мислам дека Федерацијата ја води правилно, дека успева да се избори и за финансиски и за материјални придобивки на Федерацијата, односно за сите наши планинарски акции, експедиции и така натаму. Тоа не е Федерација на пинг-понг спортови или тенис или не знам одбојка каде што нема опасности, каде што нема никакви ризици. Многу е деликатен планинарскиот спорт, секогаш е тоа некој предизвик, некој искушение и има и правила, доколку се придржуваме кон тие правила, се би било безбедно, но често пати амбициите се над правилата, па ни се случуваат и несреќи. Од тие причини сметам дека Јовица и понатака е најсоответен председател на оваа федерација. Односно, имаме и други предлози, но однапред се откажуваат, не прифаќаат. Ето, тоа е тоа. Имаме три предлога, но двајца кои што беа предложени, однапред се откажа. Мика, не прифаќаме. Ето, тоа е тоа. Затоа е единствен кандидат. Ова е законот за здружение на граѓани и фондации. Значи, и ние ги прилагодивме нашите статути и во мојот клуб, јас сум председател на планинарскиот клуб Кораб, ги прилагодивме според тој закон, така да нема лимит, нема ограничување. Не се, според старите закони, беа максимум два мандата, сега нема такво ограничување. Нашиот записник, што ние го водевме, мислам, истрагата што ние ја водевме, се совпадна со записникот, со истрагата што го водеше комисијата, што ни беше специјално испратена за да го испита случајот од Европа, од Планинарската унија, од УИА. Тоа е единствена планинарска унија, најстара во Европа. Ни беа испратени специјалци кои што истражуваа тука три дена, сослушуваа, ги прегледуваа сите документи и нивниот извештај е пред малку време, пред десетина дена стасан. И се совпаѓа со нашиот извештај. И зошто чепкаме, не знам. Зошто не го дадовте на јавност извештај? Зошто јавно ни ги кажете? Па затоа што можете да го добиете горе. Во канцеларијата. Затоа што гледаме сето тоа да спласне веќе еднаш. Дали за федерацијата нивната смрт е веќе затворен случај? Не е затворена тагата, не може да биде затворен случај. Ама од тој аспект, правен аспект е затворен случај.